Владата ги замрзна цените и на тестенините, оризот и јајцата. Ова го објави министерот за економија Крешник Бектеши на својот Facebook профил. Според министерот, оваа одлука е со цел да се превенираат евентуалните поскапувања на овие основни производи, кои, исто како и другите основни прехрамбени производи, масовно се користат во исхраната на населението. Оваа одлука е со цел да се спречи натамошното пореметување на пазарот и да се отстранат штетните последици од пореметувањето на пазарот во поглед на снабдувањето на населението со основните прехрамбени производи, се вели во одлуката. Исклучени се цените на привремените попусти кои важеле на 1 декември 2021 година. Претходно владата ги замрзна цените на лебот, шеќерот, брашното тип 400, сончогледовото масло за јадење, трајното млеко, свежо месо и совомеснати производи, сирењето и урдата. Тогаш граѓаните и трговците имаа свои ставови. Па не. Зошто мислите вака? Еми, зашо? Еден-два месеца ќе биде, а они ги качија цените големи и џабе замрзнувањето. Од тоа нема ништо да се постигне. И затоа и 5 месеца да, исто доваѓа. Џабе, качија и цените нагло и џабе се. Они зимат пари за тоа, нека они водат сметка. Ние сме Как нема да е добро ко гледаш на партала народ? Одлуката е добра, ама не знам колку ќе можат фирмите да го издржат, пошто расте цената на се друго, расте цената на струја, на се, нафта и не знам колку ќе може да издржат фирмите. Новите цени ќе важат до 31 јануари 2022 година.